Јас сум тука како претставник на најголемото македонско здружение на новинари и ние сме исклучително загрижени од овој атак на телевизија Нова, кој што долго време беше најавуван од страна на партијата СДСМ и од специјалното јавно обвинителство, кој што јасно е дека се работи за обид да се замолчи една млада, професионална, полетна телевизија во еден клучен, критичен период во кој што телевизија Нова е повикана да известува за масовни протести кои што ги гледаме секој ден против еден обид да се формира влада во Република Македонија спротивно на волјата на граѓаните, врз основа на една платформа која што не беше најавена пред изборите. Гледаме дека телевизија Нова, заедно со голем повеќе други телевизии, кои што лидерот на СДСМ и претходно ги имаше прогласено како своји непријатели, јасно ги стави на листа за одстрел. Секој ден известува за овие масовни протести, масовни собири, за овој револт кој што се има појавено кај граѓаните. Јасно е дека медиумите кои што известуваат за овие секојдневни протести се трн во окото на СДСМ и се главна пречка во обидот на оваа партија да формира влада спротивно на волјата на мнозинството на граѓаните и загрижени сме дека токму тоа, а не правдата, не законот, не, нели, правосудството се вистинската причина што телевизија Нова сега се најде на удар на специјалното јавно обвинителство. Кате Цанева долго време имаше да ги истражува, да случаите кои што, нели, наводно ги води, да покренува обвиненија, но тоа го прави токму сега, во овој момент, во овој критичен, клучен момент, кога голем број медиуми, меѓу кои што и телевизија Нова, кои што се на удар на СДСМ, имаат клучна улога за да информираат јавноста за тоа што се случува околу собранието, што се случува зад политичките кулоари, за меѓународните притисоци, за преговорите за коалицирањето. Ние сметаме дека јавноста апсолутно има право да биде информирана, да биде информирана од медиуми кои што нема да бидат присилувани, заплашувани, притискани со парасудски методи, параобвинителски методи, како што тоа го прави СИО, и сметаме дека сите колеги новинари мора да бидат солидарни денес со нашите колеги од телевизија Нова и да им помогнат да издржат и да истрајат во нивната борба, да продолжат да известуваат објективно и професионално без да бидат изложени на притисоци и заплашување.